И како што ви најавив на почетокот на за првото интервју пред да започнеме со емисијата, во текот на денешното издание ќе зборуваме за историјата и токму за историјата од два аспекта со двајца различни гости, но тотално неповрзани меѓу себе, односно може би биле на исти случувања своевремено, но тоа ќе разговараме понатаму со другиот гостин. Во секој случај оваа историја за која разговараме во првиот дел е поврзана со одбележувањето на 150 годиштината од раѓањето на Гоце Делчев. Име кое што во периодот на изминатите години, мислам, име кое што, со кое што ние живееме постојано, но особено во изминатите години, тоа име е дел од дневните случувања како да живее со нас, во нас и постојано околу нас. И затоа ви ја представувам професор доктор Катерина Тодороска, која е председателка на Одборот за одбележување на 150 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев, но и од Институтот за национална историја. И токму со неа ќе разговараме во рамки на начинот на одбележувањето. Но првото прашање, професорке, добре дојдовте. Добре ве најдов. Како сте? Бао. Честит празник. Амин. Да. Честит и вам. Благодарам. Кажете ми, дали ние постојано ја живееме историјата денес до тој степен што просто човек да се чувствува како нештата да ни се повторуваат, како проблематиката да ни е постојано присутна, како да не сме ги научиле своите лекции од историјата? Факт е дека не сме ги научиле ние лекциите од историјата. Еве, јас ќе почнам од она кое што ние историчарите често го повторуваме. Историјата се повторува, само глупците се други. И јас ќе сакам да започнам со еден текст кој што го има напишан од Димо Хаджидимов во 1924 година по повод 21-та годишнина од смртта на Гоце Делчев. Текстот носи наслов «Тој плаче». И има три точки. Само и објаснува толку, зошто три точки. Тоа е насловот. И сега, таму во следниот во текстот, значи пишува едно 6 или 7 места поголеми зошто тој плаче. Текстот завршува вака, јас сакам да го Ајде. Прочитам затоа што ќе каже или ќе докаже дека ние се уште го живееме тој период од историјата. Вика вака. Го повикувам духот на Гоцета, за да ни послужи тој како моќна повела за полно помирување на браќата што се непријателски расположени еден кон друг и за полно и сестрано откинување од ноктите и мрежата на онаа политика чии што носители најмногу придонесоа за распарчувањето и разрнувањето на Македонија и кои што денес продолжуваат намерно да сеат крвави омрази и страсти меѓу нас. За да не бидеме ние во состојба да си ја заштитиме од нивни нови заговори и нови предавства. Браќа и другари, стари и особено млади. Сите по патот и примерот на Гоцета, сите под едно знаме, сите во служба на татковината, за неја да се бориме, за неја да умираме. Ете за тоа плаче тој. Чинам дека да повелете. Да многу краток текст со соодветен наслов, со трите точки, кои што морам да признавам дека останале и ден денес не можеме да ги замениме со зборови, туку остануваат повторно трите. Трите точки. Е, сега, значи, да... Како го толкуваме овој текст, професорке, денес? Дека не научивме ништо од историјата. Што можеме друго да кажеме, освен дека еден текст кој што е напишан во 1924 година, нам денес не е актуелен. Значи, актуелен. И тоа е страшно што нам не е актуелен. Оно што го најавивте, тоа е одбележувањето на 150 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев. Тоа е 2022 година. Ние имаме, како Институт за национална историја, обврска и задача на македонската јавност секогаш да излеземе во пресред и секогаш да ги посочиме оние настани и личности кои што во определена година имаат свое место. Имајќи го предвид местото на Гоце Делчев во македонската историја, ние организиравме
неколку настани. Морам да кажам дека тие се организирани со нула денари од владата на Република Македонија. Веројатно Гоце Делчев е многу попроблематичен, да речеме, те, од рамковен договор, односно 21 годишнината од рамковниот договор, каде што беа нели силни пари потрошени. Меѓутоа, ете, Гоце Делчев остана маргинализиран и од страна на владата, и од страна на председателот. Меѓутоа, не остана маргинализиран од вработените и од одборот на Институтот за национална историја. Ние сите тоа го направивме со голем пиетет кон Гоце Делчев, меѓутоа и со голема љубов кон децата кои што ни возвратија за нашиот труд со нивни ликовни и литературни творби. Беше распишан конкурсот некаде во првото полугодие, зборувам од училишната година. Сакам да кажам, значи, 2022 година е година на Гоце Делчев, меѓутоа не училишна година, така што до декември имаме уште еден, уште една задача која што би требало да ја завршиме, а тоа е објавувањето на еден зборник кој што произлезе од конференцијата која што ја одржавме на 3. и 4. мај годинава. Мислам дека ќе си достои до на зборот председателот на собранието кој што ни вети дека ќе обезбеди средства и при тоа рече, значи во присуство на повеќе колеги така, за македонското собрание, да не е собрание на институтот или нешто слично. Не, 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 македонското да собрание прецизни сме затоа што во институтот нема собрание, има совет. Така што македонското собрание е господинот Тала Џафери нам ни вети дека ќе обезбеди средства преку министерствата и дека за тој, значи за објавувањето на тој зборник на трудови 46 мислам дека досега се стигнати, тие ќе бидат нели отпечатени и за промоцијата исто така председателот на собранието на Република Македонија вети дека ќе обезбеди и сала во собранието каде што ќе се затвори ова чествување по повод 150 годишнината од раѓањето на Гоце Делчев. Инаку, што колко... сакав... Да, си си да, повратајте. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека колку е битно Гоце Делчев да биде маргинализиран за некои кругови во Македонија. Добро, тоа ми беше и прашањето, убаво, некако се соодвествуваме, бидејќи некако се чини дека ова што го споменувате и начинот на одбележување на 150 годишнината без никаква финансиска поддршка од државните институции и од самата власт, а врз основа на чисто влюбеничка, волонтерска и донкихотовска, ке речам, посветеност во делот на организацијата, маргинализирањето на Гоце Делчев во услови и во години каде што неговото име е сеприсутно по медиумите, малку е контрадик, обратно пропорционално од тоа како би требало да се случува. Затоа што ако вие го имате, особено во дипломатските разговори и потреби Гоце Делчев како таков, се чини дека дома треба многу повеќе да му посветите внимание. Но еве... Вака сега, значи, ние како историчари, да си кажам искрено, многу му посветуваме внимание. Не, не зборував јас за вас, за влада да зборувам. Нам, ете така, сега пак да бидеме прецизни. Да. Ние направивме еден разговор со Министерката за култура и со председателот за, на Комисијата за култура при Собранието на Република Македонија. И тогаш беа ветувани брда и долини, меѓутоа испадна дека партијата била многу поважна отколку државата. Така што нешто Министерката се беше налутила на некое моје интервју, зошто 2-3 недели после тој состанок воопшто немаше никаква реакција, а веќе течеа подготовките и едноставно требаше да се знае со што располагаме, како располагаме и колку ќе можеме ние да вложиме во целата таа организација. Јас морам да кажам дека сум крајно разочарана од нивната потреба партијата да биде многу побитна од колку децата, од колку Гоце Делчев, од колку се. Меѓутоа, од друга страна, кога ќе гледам на кој начин или како се манипулира со Гоце Делчев при овие меѓународни, нели сега, комисии и договори,
Сваќам дека може би некој од нив е исплашен на него искара некој. И е, ајде полесно е сега ние ќе го заташкаме и ќе кажеме ова го прават тие тврдоглавите, меѓутоа ние не дозволивме, не дадовме пари, ние не дадовме амин. Иако не дадо амин, ние направивме навистина голема работа. Посебно ми е драго за конкурсот за ликовни и за литературни творби. На 10.10. е денот, во 1946 година, се пренесени моштите на Гоце Делчев од Софија во Скопје. И беше многу пригодно и погодно за децата, ем да го видат Свети Спас, местото каде што лежат моштите на Гоце Делчев, ем да го одбележиме тој ден. Во поглед на тоа дека во македонската јавност многу помалку се знае, да речеме, дека тоа е денот кога е кога се пренесени моштите. Да, јас така морав што... и да се подсетам кога го видов сообщението за настанот, морав да. И да се подсетам, велам, сигурно има значење. И морав да истражам, бидејќи ве познавам и точно знам дека не организирате ништо без соодветно значење, и тогаш расчитав дека и се подсетив на она што сме учеле некогаш. Е, тоа што ние сме го учеле некогаш денес не се учи. Не се учи. Историјата не се учи. Така што беше многу, да не речам поразително, еве ќе речам, најблаг збор што го најдов во мојот речник. Беше поразително кога Институтот за национална историја се обрати до директорот на Конзерваторскиот центар, под кој што припаѓа Црквата Свети Спас. Добре. Ние сме, еве, може би, ајде да не речам размазани, ама не сме такви. Ние знаеме дека кога ќе се обратиме до некоја државна институција со која што со децении соработуваме, немаме никаква пречка, меѓутоа, ете, директорот овој пат најде за сходно да ни каже дека би било многу по според негово мислење, значи во неговиот одговор каже дека е според негове, да мислење е многу по соодветна локација во паркот кај споменикот на Гоце Делчев, отколку Свети Спас. И нормално, ние нити се согласивме, ти имавме намера да го прифатиме тој негов став. Меѓутоа, во неговиот одговор, покрај другото стоеше и барање да доставиме писма, односно одобрение, од Македонската православна црква, Охридска архиепископија и од Управата за заштита на спомениците. Мислам да не зборувам надолго, затоа што сакам повеќе да посветиме внимание на учениците. Ке имаме доволно ќе кажеме само дека... дека и господин Стефан и управата, односно там вработените во управата, беа изненадени од потребата на такво писмо, бидејќи вика тоа е ингеренција само на директорот, не е никаква ингеренција наша. Меѓутоа, ете, господин Стефан, искрено многу голема благодарност и до него, ни даде благослов, испрати писмо дека се е тоа во ред. И особено кога се станува збор за млади, за деца, кои што утре други ден нели се носители на македонската иднина. И второто писмо, исто така, го добивме, секретарот на Институтот за национална историја веднаш ги препрати до Конзерваторскиот центар, меѓутоа до последно ние не добивме одговор од директорот. Напротив, јас кажувам, дека отидов многу порано, сакајќи да се видам со директорот веројатно и да завершиме, да, предпоставувајќи дека... Што би наишле? Дека тоа е толку непријатен момент, кој што не смее да се случи друг пат, не само заради нас, туку и заради децата. Меѓутоа не беше тука, ние ги поставивме штафелаите, поставивме целата опрема што требаше да се... постави, децата беа пресрекни, преблагодарни, ние уште посрекни од децата затоа што навистина направивме еден настан кој што многу беше благодарен и благороден. И морам да кажам дека еве овде кај ги донесов нивните трудови за првпат, може македонската јавност да ги види сите. Ќе ги прочитаме, меѓутоа ќе ги прочитаме само првите три, добро, а другите ќе одат некако... Добро, ќе ги покажеме. Без ред, затоа што треба да ги селектираме, а чинам дека немаме овде време. Овде се наредени првите пред три професорки? Да,
да. Пред и аз ще бидам хостеса, додека вие читате. пред тоа, айде. Значи, би го прочитала списокот или еве. Айде како хостеса. Нема да го проблем, еве, јас ќе го прочитам. Тоа се литературните трудови. А ово е од литературниот конкурс. И комисијата, ако не е проблем. Добро, комисијата во состав, да. Ирена Ралева Најдевска, професорка по македонски јазик и литература и лекторка, јазична редакторка, вработена во Обштинскиот електромашински училишен центар Светинаум Охридски Охрид, средно стручно. Потоа Жармена Китрозовска, професорка по македонски јазик и литература од Обштинско електромашински училишен центар Светинаум Охридски од Охрид, средно стручно. И Тимка Стојанова, професорка по македонски јазик и литература од Обштинско основно училиште Тошо Велков Пепето од Кавадарци. Тоа е комисијата која што одлучуваше за литературниот конкурс, на кој што список на наградени ученици на литературниот конкурс за Гоце Делчев, прво место, Аница Бранкова, 7В, од Основното училиште Никола Карев од Пробиштип, под менторка Маријана Ефремова Кралевска, второто место е на Рехан Делихасани, од 7-4 од Основното училиште Исмаил Кемали од Гостивар, под менторките Драгана Билбиловска и Даниела Паристоска, и трето место на Никола Кузмановски од... Ова деветто ли е? Да, не сум навикнат да ги гледам иксовите во основното. Да, деветто В од Основното училиште Коле Неделковски, Центар Скопје, менторка Радмила Илиева Стојановска. Пофалници добиле Емилија Андреевска од Тетово, Борис Николовски од Крушево, Илија Мушаревски од Ресен, Стефанија Петровска од Битола, Јована Славко од Скопје, Мартина Трајковска од Драчево Скопје и Јана Негревска од Скопје. Ете, тоа не се тие. Не мора вие да се мачите да читате, зашто сум јас тука, професорке. Значи, еве ги и наградените трудови, сега јас ги бидам кутис. Првото место е ова. Да знае за колегата заради камерата. Да. Ова е првиот. Значи, првото место е на Анастасија Георгиоска, клас 8, односно 8 одделение тоа би било, Основно училиште Светинаум Охридски, Пештани Охрид, со ликовен педагог Виданка Мојсоска. Тоа е првото. Да. Ова е второто место. Второто место е Јована Галева, 8Б, Основно училиште Кочо Рацин, Центар Скопје, ликовен педагог Снежана Шумковска. Да, ова е третото. И третото место, Анастасија Делева, 7Б, Основно училиште Свети Кирил Методи и Ловица Струмица, ликовен педагог, веројатно се мисли на... Не е пишано овде, ма добро. Не е пишано. Добро. И овде не е пишано. Да. Е, сега. Значи, можеш да ги читаш тие што добиле пофалници, ама јас само ќе ги покажувам и ќе кажеме дека не се поред, затоа што требаше добро. Многу овде каде ги... јас ќе ги изчитам, ама не се да, поред како што се така. Да, не се поред добро. Тие. Ете, добро. Ова е... Одлично. Каролина Кузмановска, 7-2 одделение, Основно училиште Коста Рацин од село Брвеница, Обштина Првеница, ликовен педагог Лина Тренковска. Драгана Богдановска, 9-2 одделение, Основно училиште Коста Рацин, село Брвеница, Обштина Брвеница, исто Лина Тренковска педагог. Да. Лора Христовска, 8-2 одделение, Основно училиште Јоаким. Не можеме да ја бараме, да. Ајде, ние само ќе ги покажуваме. Лора Христовска, 8-2 одделение, Јоаким Крчовски, Крива Паланка, ликовен педагог Лазо Ѓоргиевски, Совче Манолева, 8Б, Свети Кирил и Методи, село Турново, село Иловица, Струмица, ликовен педагог Драги Русев, а веројатно ова и кај наградената на трето место истиот педагог според училиштето. Добро, Сара Цветановска, 8Б, Основно училиште Невена Георгиева Дунја, Скопје, ликовен педагог Петар Бесак. Марија Митрович, 8-2, Александар Македонски училиште, Обштина Аеродром Скопје, Ленче Гулевска педагог. Да, и опа. Еве го Гоце Делчев. А, да. Еден друг. Тоа е од Исмаил Кемали, вака, да, што читам позади. Леонита Адеми, Еда Селими, клас 8-3, менторка Даниела Паристоска и Драгана Билбиловска, име на училиштето Исмаил Кемали. Од Гостивар, да. Ете, тоа се наградените. Комисијата, ако не е проблем... Нека се прочитам и комисијата, нека си се гледа комисијата вака. Комисијата е многу важна, бидејќи многу работеа. Ова се, велам, 10-те првонаградени. Комисијата е председателката на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, Јана Манева-Чуповска председателка, Жарко Башевски, академскиот скуптор член, и Мирослава Тројканович, Лазар од средното училиште ликовно, Лазар Личеновски, Скопје, исто членка.
тоа се тие технички работи поминавме, да, кои што нам многу ни помогна. Е, сега јас ќе кажам, значи нема сега да чита. Ако сте сотен, ќе читам јас. Кои се оние луѓе кои што нам не излегува во пресред, меѓутоа... Тоа сакав да ве прашам, бидејќи да, кога сами функционирате без поддршка, мора да има и луѓе што да помогна. Значи, целата ова работа околу организирањето на 150 годишнината, сега не зборувам само за настанот, кој што до сега го зборуваме од февруари набаму. Значи, имавме голема поддршка од ректоратот на УКИМ, Владимир Хаджипулевски, Поштата на Република Македонија, Музеј на македонската борба, Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков, Институтот за фолклор Марко Цепенков, Фондацијата Ангел Петров од Велес, Сашо Поповски академски скулптор, Боби Трпков и нормално оние кои што бевме во организациониот одбор и најмногу јавно сакам да се заблагодарам на доцент доктор Наташа Диденко, која што иако беше на породилно отсуство, беше 90% од времето ангажирана. Ке има анекдоти да раскажува на новите генерации. Да, ке зборува малиот, како мама не била тука, кога не му требал. Смејата настрана, направивме навистина еден многу убав собир. Децата и се запознаа меѓу себе, се видоа. Некои од колегите си разменија искуства, мене што ми беше многу драго. Дури и некои сака да се обратат на присутните, се обратија колегите од претежно од комисиите. Имавме еден убав, многу убав ден. Пак ќе кажам, жал ми е што не успеа да се надминат себе си и да го сватат значењето на Гоце Делчев за децата. Ако забележавте, имавме и неколку мина наградени и од гостивар. Така што мене ми е многу криво, морам да признаам што не можевме да ги исплатиме патните трошоци на оние кои што не можеа, да, самите не можеа да дојдат. Едноставно таа е таа економска ситуација која што постои во Македонија и мене ми е многу жал што не успеавме да ги донесеме сите деца кои што сакаат да дојдат. Надвор нашата му ги беше тоа. Професорке, да, разгледувајќи го сега сето ова случување, значи и волонтерската чисто внатрешена поривна вклученост од ваша страна, и она што го споменуваме дека веќе некои големи важни датуми не се учат повеќе, да, во учебниците, колкава штета се нанесува на, бидејќи постојано тоа ми се допаѓаше многу, постојано споменувате, жал ми е за децата, жал ми е за децата, жал ми е за децата, од жал ми е аспекти за иднината. Така е. Колкава штета се нанесува со едно вакво многу тивко, човек би рекол, не толку невидливо, но многу тивко ревидирање што ни се случува. Дали е тивко или е намерно стишано? Па бидејќи не е одеднаш. Да, бидејќи некако сега се случува во континуитет и многу тивко. Јас неколку пати имам кажано и овде ќе повторам, чинам дека не е досадно, не заради друго, туку затоа што повторувањето е мајка на знаењето. Јас од првиот момент кога беше создадена комисијата на нели заедничката меѓу државна, меѓу државна комисија меѓу Бугарија и Македонија, тоа е комисија која што многу пати сум рекла и пак досадна сум, меѓутоа ќе повторам, тоа е комисија за прилагодување на народот кон потребите на бугарската политика. Еве да речеме дека тие постојано кажуваат дека ќе имаме реципроцитет, ќе имаме разбирање од бугарска страна. Меѓутоа, јас тој реципроцитет никаде до сега не го видов. Зошто зборувам вака? Затоа што, ако се сеќава нашата публика, меѓутоа ние, да, како историчари се сеќаваме, беше отворен или беше изграден, на големо беше промовиран еден споменик во близина на Дојран, кој што е наменет во спомен на еден крвник, кој што апсолутно не да не заслужува споменик, туку заслужува да биде така убаво
значи зборувам со документација, оцрнет. Меѓутоа, ете, македонската политичка елита прифати дека доколку се, ајде многу груб збор ќе биде, доколку биде сервилна кон бугарската политика или кон бугарските барања, дека кој знае што ќе добие. Во основа, кога вие попуштате за една работа, секогаш после неа следува втора. После тоа следува трета. Кога има одговор на нечие непристојно барање, тогаш тие непристојни барања само се мултиплицираат. Доколку ете зборувавме за некоја си ревизија, односно, извинувам, за некој си реципроцитет, тогаш требаше по логиката на тој споменик и во Бугарија да се отвори, нели, и да се промовира друг споменик. Јас во една прилика напишав дека Блаже Конески навистина заслужил да биде еден од тие ликови кои што во Пиринска Македонија заслужува да има споменик, затоа што македонците таму, независно колку сега политиката сака да ги избрише дека постојат или едноставно да ги анулира од нивните политички или секојдневни случувања. Меѓутоа, за македонците во Бугарија, односно Пиринска Македонија, тие, тој споменик би значил многу. Е, тоа не го видовме. Потоа беше побарано, нели, да се ревидираат нашите учебници. Јас не знам од кои причини. Оваа комисија прифати дека ние имаме било што заеднички да славиме со Бугарија, меѓутоа тврдам најодговорно дека заедничка историја со Бугарија ние немаме. Не заради тоа што тие не биле овде, меѓутоа биле онака како што биле во меѓународната значи историја декларирани, а тоа е како фашисти и како окупатори на македонската земја. Значи, ние историјата не можеме да ја смениме, колку и да сакаме, и или да ја смениме, меѓутоа, вие не можете да појдете кај колегите, еве, ние бидејќи одиме секогаш и по меѓународни конференции, вие не можете сега на Полјак или на Германец да му речете, и знаеш, овдека во фашистичките земји тргнете, а Бугарија, затоа што на бугарите тоа не им се допаѓа. Ние не сме тие кои што треба да одиме по кефот или по желбата на некого, туку да ги кажеме фактите онакви какви што биле. Кога зборуваме за немањето заедничка историја, тоа не значи дека немаме и споделена историја, во смисла дека ние сме имале односи кои што се негативни гледани во историјата, но затоа велам тие работи да дали имаме простор за разграничување или тоа се само фини зборови на политиката? Тоа е игра на зборови. Ако сега, еве да речеме, ние имаме, јас и вие сме прилепчени. Добро. И ние имаме споделено двајца прилепчени. И сега, ако ние, значи, потеклото ние нам споделено... Добро. Аха, добро, ве разбирам, да. Значи, ние имаме нешто, нешто. Да, да, ве разбирам. Меѓутоа, играта на зборови е тука. Сакам да, затоа ја спомнав таа комисија, сакајќи да стасам до моментот кога ќе кажеме дека штетата која што таа комисија ја нанесува актуелно... Тука мислите на сите членови, на нашите и на бугарските? Абсолутно, абсолутно, не на комисијата. Повеќе на нашите, затоа што тие попуштаат. Так. Меѓутоа, штетата која што сега се нанесува, рефлексиите ќе бидат погубни, да речеме, по некои 10-15 години. Доколку вие, ете, прифатија, јас мислам дека тоа може многу лесно да се коригира, и тврдам, у ствари, дека може лесно да се коригира, дека Кирил и Методи се за личности кои што можеме заеднички да ги славиме. Тоа е таков абсурд, тоа е таков, не знам, нонсенс, кој што... Верувам дека во било која, било чија историја не може да издржи релевантност и време. По тоа прашање, дури и чешка и словачка си ги кажаа своите мислења. Чешка и словачка, да. Навистина имаат сериозно високо мислење за Кирил и Методи и за нив се многу значајни. Дури може би тие ги одбележуваат и на многу по-достоинствен начин од колку земите овде што сме надолу од Европа гледано. Ама без разлика, нивното мислење беше дури со контранапад кон Бугарија,
поради незиниот став, нели со прогласувањето на 24 мај за денот на бугарската писменост, мислеше така, ли така? Ден на бугарската писменост е она што беше многу мачно, да речеме, за нас како историчари, кога го гледавме тој протокол, првиот протокол, кој што, еве, уште еднаш ќе кажам, е дефинитивно фалсификат, затоа што вие кога зборувате во протоколот за настани од 2017-та, кои што се случиле во декември, и пишувате дека тоа се представници, сега независно дали е премиерот, дали е председател, дали е председателот на собрани, значи македонските представници се представени како председатели или други државници од Република Северна Македонија. Северна Македонија ние сме од 2018. Ако ве е веќе во 2016, 17, почетокот на 2018 до јуни, пишувате Северна Македонија, тоа значи дека вие сте некоја ванѓа која што ете, невидена, неоткриена. Така што, пак, ќе се повторам, такви фалсификати, тоа се државни фалсификати, уште еден државен фалсификат кој што мора да се поправи, ќе треба пари и за тоа малце повеќе да се фрлат, се сведителствата кои што се даваат на нашите деца, на нашите ученици. Имено во сведителствата пишува дека деца, еве, например, мојата најмала керка е родена 2008 година и неизе и пишува дека таа е родена во Скопје, во Република Северна Македонија. Така што не може дете да биде родено... Тоа е многу чудно, професорке, затоа што, например, еве конкретно, јас бидејќи сум роден пред распадот на Југославија, кај мене во делот на раѓање не пишува ниту Република Македонија, ниту ПАРМ, туку се пишува Социјалистичка Република Македонија, затоа што на времето во тој период сум бил роден. И тоа денес е исто факт што не може да го смените во кој период сте биле роден. Јас што значи керката ваша не може да биде родена? Не може да е родена во Северна Македонија и јас ете, апелирав во една прилика родителите да не ги земаат свидетелствата затоа што тие се фалсификувани документи. Тоа е државен фалсификат, не е тоа играчка, тоа е многу сериозна работа. Сакам да кажам дека така некако, она што го спомнавте вие, така некако подло и подмолно се врши промена на целата состојба во која што живееме, имајќи предвид дека постојано сме дозирани со тоа Северна Македонија, Северна Македонија, дури и онаму каде што не треба, дури и онаму каде што навистина не држи никаков факт и никаков резон, меѓутоа тоа го има. Ние подклекнуваме на тоа, ајде да не се нервираме, ајде да не се замерам, ајде учителката да не се навреди. И така сите си ги зедоа повторно тие сведетелства. И што беше најинтересно, сите си ги објавија на Facebook како големи достигнувања. Кога ќе видите дека сите тие свидетелства се со сите петки, тогаш сваќате дека аномалијата веќе е многу сериозна. Јас кога сум учела, јас верувам дека е и во тој период вие кога сте учеле, ние имавме и ученици каде што имаше по некоја четворка. Имаше и тројка. Меѓутоа, денеска вие не смеете да видите четворка во свидетелство. Не смеете да видите тројка, не дај Боже. Затоа што веќе и наставниот кадар, кој што е во страотно тешка ситуација, тргнувајќи ете и од плати и од влијание на родители, и од влијание на директори, од влијание на градоначалници, од се можно влијание. Вие не можете да имате добро образование ако имате притисок врз наставникот, наставниот кадар. Кога ете многу пати зборувам за наставниот кадар, и го спомнувам нели Ататурк, кој што рекол дека ниеден министер не треба да има поголема плата од учителот, затоа што доколку не бил учителот, тој не би бил министер. Испаѓа денеска дека ние имаме министри кои што, на кои што не им требале учители. Ето и еден премиер дури кажа дека бил имал 3 часа во петок, па ете, станал премиер. Меѓутоа, целата таа шега, ете да ја наречеме, е многу показателна дека ние на времето со 3 или со 4 часа дневно сме имале многу посериозно образование, отколку денеска што имаат по 7 часа. Јас, бидејќи сум родител на се уште едно од моите деца е во основно,
Само еден ден има 5 часа, сите други денови има по 7. Тоа се многу. А ако зборуваме па за тие изборни, неизборни, доизборни, прекуизборни, тоа е една таква какафонија од образование, која што еден наш колега ја нарекуваше според човекот и предметот. И сега имаме пријатели кои што завршиле тоа, ајде ќе измислиме предмет, па ќе го внесеме таму, да има што да работи. И тоа е најголемиот, значи најголемиот проблем е што наставниот кадар е под страшен притисок. Многу мене ми пречи влијанието на родителите. Сите тие знаеме како оди тоа, леле моето е најдобро моето, е. Нема дете што не е добро. Значи нема дете. Вие се внесувате, работите со нив, еве ги резултатите. Меѓутоа, товарот кој што го носат наставниците, никој не го вреднува, никој не го валоризира. Јас не можам да зборувам за нивните плати, бидејќи не ги знам. Ама знам дека мене дете да ми чува некој 7 часа дневно и да не биде награден достојно и достоинствено за тоа што го работи, тоа е, значи, зборувам да чува, не да го воспитува, не да го учи. Значи, сето тоа е дополнителна работа, дополнителен ангажман, кој што кај нас на вистина не се вреднува. Професор, ке се чини, и тоа, мислам, тоа низ историјата се покажало многу пати, дека доколку сакате да промените една нација, некој би отиште до таму со карактеризација на уништување, тогаш почнувате од образованието. Апсолутно. Бидејќи тоа е веќе на долгорочен план се прави штетата. Гледајќи од денешен аспект, ние се наоѓаме во една ситуација каде што ми се чини дека тоа што би настанало како резултат од сегашниот, јас не би го нарекол ни спор, бидејќи тоа е едностран спор од страна на Бугарија кон нас, ама ајде, значи тоа што е спор на Бугарија, исходот од тој спор би имал сериозни реперкусии не само на регионот, туку и генерално во на европскиот континент, врз основа на тоа како, да речеме, Бугарија би била окарактеризирана од наша страна и анулирана од собствената одговорност, и тоа ќе има реперкусија на понатамошни генерации и во Европската Унија, каде што е членка Бугарија, затоа што тогаш ќе се јават сигурно фракции во земји кои што биле своевремено со Бугарија и ќе речат, почекайте малку, дајте и нас. Видете, сметате ли дека носиме голема одговорност не само за нас како земја, туку генерално исходите од тие односи би имале влијание и на други држави? Се што се случува на едно место има реперкусии пошироко. Тука еве ќе го спомнам, има еден ефект, се вика ефектот на пеперутката. И велат, значи тоа е докажано научно, дека доколку некоја пеперуга мафта доволно долго со крилцата, некаде во, да речеме, Африка, некои други случувања ќе се случат врз основа само на незиното летање во Африка. И сега доаѓаме до ова што го, прашувате. Значи, целата работа можеме да ја сведеме или да ја прокоментираме на она што веќе го спомнав. Чешка и Словачка. Ако веќе тие се почувствува загрозени, токму и на тоа и мислев, од нивниот е, заради нивното значење за Кирил и Методи, тогаш можете да замислите како евентуално би реагирала Русија. Затоа што Русија е фактички мајката и створителот, и многу убаво една руска амбасадорка ги подсети бугарите, дека да не беше Русија, немаше да ја има ни Бугарија. И тоа е факт. Оно што, значи, тие го слават бугарите како државен празник е 3. март. 3. март е денот кога е потпишан договор во Сан Стефано меѓу Русија и Турција, каде што, односно Османската империја, каде што Русија побарува големи своји интересни сфери и тоа го прави преку една бугарска држава. Ја знаеме сега колкава е таа бугарска држава, меѓутоа тоа не се остварува, тој договор никогаш нема своја завршница. Напротив, сите европски сили, односно во тоа време се големите сили, направиле еден голем
конгрес во ова во Берлин, Берлинскиот конгрес е одржан од 13 јуни до 13 јули 1878 година и на него е ревидиран, односно е зборувано за Сан-Стефанскиот договор. Сите тие, значи, се изјасниле дека е неповолен, негативен, дека не може толкова, значи, територија да има било која држава. Пак ќе кажам, комплетно е анулиран, меѓутоа ниту заживеала како држава Сан-Стефанска Бугарија, ниту воопшто има било каква историска вредност, но бугарската држава и ден денес тој датум го слави како државен празник. Значи вие на нешто што не постои градите историја која што не постоела. И затоа викам, да, ќе има реперкусии. Бидејќи некој утре други ден може да се јави во Германија, да речеме, да. И да рече, дечки, извинете, еве, Бугарија и Македонија ревидира, да. Карактеризира администраторски. И дајте да поразговараме малку околу изразите. И добрососедски. Да, и добрососедски. Што е бидејќи, оно што... Кога веќе имате вие пракса на еден случај, може луѓето, тоа и во судската пракса е така, си се повикувате на веќе постигнати договори, пракси и слично. Затоа што тоа е многу опасно, ние сега гледаме ситуации каде што во Македонија вие имате отворање клубови кои се исклучително дискутабилни и кои што се носат имиња на ликови кои се многу, ако ништо друго, ајде за вториот и веќе и е јасно, за првиот имате многу сериозни проблематики околу неговото име. И сега тука доаѓаме до ситуација каде што луѓето гледаат заживување на неонацизам, кој е сериозна закана и нешто што со закон е забрането. На момент додека зборувавте, помислив на актуелнава светска состојба. Неколку пати Путин се повикуваше на осамостојувањето на Косово во однос на неговите активности во Украина. Значи, еден преседан кој што ќе го направите, пак зборувам за тој ефект на пеперутката, еден преседан кој што ќе го направите некаде, дали вие во моментот сте мислеле дека е во ред? Дали е во ред? Дали не е во ред? Тоа не навлегуваме. Меѓутоа, еден преседан носи други преседани. И секогаш вие кога носите некоја одлука, не ја носите одлуката за денес, ја носите одлуката за утре. Ние историчарите имаме една многу убава изрека, ете јас често си ја употребувам. Викаме, денес, утре, ќе биде вчера. Значи, ако веќе биде вчера, тогаш веќе е историја и тогаш веќе е тоа запечатено. Затоа многу се размислува и многу се ставаат на кантар работи кои што треба да ги направите за утре. Оно што мене ми е многу жал, што во Македонија не разбра овие што себе си се нарекуваат политичари, а јас ги нарекувам квази политичари, дека од историјата не можат да учат ако не ја знаат. А тие не можат да знаат онолку колку што знаат вработените во Институт за национална историја. Затоа што ние сите, еве, например, јас нели работам македонско-албански односи. Имам колеги што работат македонско-српски односи, имате македонско-грчки односи, имате... Сите ние имаме некоја своја тема, која што до ситници ја разглобуваме. И кога веќе се носат некои одлуки, пак ќе речам, за утре, ама поврзани со вчера, или ефектот кој што може да го имат, вие се повикувате на поранешни искуства. Еве го поранешното искуство што го читавме. Значи, Димо Хаджидимов, кога го напишал, ова што го напишал, во тоа време не можел ни да сонува, дека во 2022 ќе биде ова актуелно. Значи, верувам дека ете и неговите коски некаде се вртат во гробот, затоа што гледа дека се она што сметал, дека зашто плаче Гоце Делчев, во тоа време и сега нам истото ни се повторува. Не можете вие тврдоглаво да одите дека се знаете. Еве, мене лично, да ме прашате за античка историја, јас можам само да ви кажам од некои
ајде обшта култура ќе ја наречам. Тоа што сте полагале. Да, меѓутоа, апсолутно, јас не можам да зборувам за тоа. Така што, кога вие седнувате во тие фотели, јас не знам што се случува со луѓето, кога ќе седнат во тие фотели, веројатно се премногу меки, па им омекнува и мозокот. Меѓутоа, очигледно е дека недостасува моментот на зрелост. Кога некоја работа се нафаќате да ја работите, вие треба да бидете подготвен за сите предизвици кои што стојат пред вас. Не од денес за утре да работите, еве како што моментално гледаме дека се работи. Најважниот момент кој што овдека недостасува, сега во актуелниот момент во Македонија, недостасува кооперативност меѓу луѓето. Ние, значи, како научници, сме платени од народот, за на народот да му ја кажеме вистината. Меѓутоа, таа вистина треба да ја слушнат и оние кои што ги носат одлуките за народот кој ги плаќа. Ако ние имаме ситуација, а имаме таква ситуација, кога еден политичар, вие му кажувате дека ова и ова ќе биде толку штетно за Македонија, не за овие генерации, за следните генерации, и тој упорно го турка, истиот тој проект, зборувам значи за Собугарија, вие се прашувате, има ли некој резон во тие луѓе, или станува збор за анационални типови, или зборува за алчност. Јас немам друго објаснување, зошто толку тврдоглаво се оди на обезличување на собствениот, македонскиот народ, и зошто толку упорно ние сакаме да одиме во Европа обезличени. Значи, јас сум таа која што многу сака и многу, навивам да се видиме ние како, а заслужуваме, како европски граѓани, бидејќи географски ние припаѓаме на европскиот континент. Меѓутоа, околку што се почитуваш себе си, толку ќе те почитуваат и другите. Овдека гледаме дека нема минимум самопочит, и не можете вие да очекувате сега, ако нема минимум самопочит, некој друг да рече да, овој човек има некое достоинство и тоа достоинство не се го гази. Тоа е проблемот. На цел народ, 10 души газат достоинство. Кажете ми, што мислите дека треба да се стори околу комисијата? Да се распушти. Да, добро. Крај. Ќе завлегува во понатамошни прашања, но дециден одговор не, во ред. Не. Видете, една работа. Постои нешто што не смеете да го дискутирате. Ако јас, сега се симнуваме на ниво на јас и вие. Добро. Ако јас, како прилепчанка. Добро. Речам, ете, сега Огнен Јаневски, јас го знам од татко, од дедо, од ова, од она, ама тој не е таков, ја сега ќе го направам вако. Што ќе ми речи? Ќе се побунам. Ќе речи, имате ли вие ум мене да ми го менувате коронот? Имаш ли ти акал во главата, Абсолютно. Што ви се рекло кај нас, да? Да. Е, тоа е, кога на цел еден народ вие му наметнувате нешто, кое што апсолутно не соодветствува со неговото чувство. Вие добивате нормално една шлаканица, која што веројатно не ја ни чувствуват. Јас многу често го цитирам, лесна му земја. Имаше еден професор и ни викаше вака, вика, тие кога ќе плукат, вие отворете чадорчи и мислете си дека врне. Јас имам чувство дека тие од комисијата и овие што се прават ете, политичари, дека тие точно отвораат чадорчи и не примитуваат колку народот веќе е гневен на сето тоа што тие му го наметнуваат. Упорно ја терат таа комисија и пак ќе се повторам, мислам дека комисијата е веќе алатката која што треба да го подготвува народот се повеќе и повеќе и поблиску и поблиску до голтањето на оној отров кој што му се сервира. За крај, професорке, на разговорот денешен со вас, опфативме доста теми, но поприлично сите се вртат тука околу истата тука приказна, тоа е дека историјата ние ја живееме истата и денес. Јас се сеќавам минатата година кога ме поканија за одбележувањето на Илинден да го читам Крушевскиот манифест на гумење, подготвувајќи се за читање на текстот. И при самиот чин на читање, јас се чувствував како да не се поместиле нештата
од текстот кој што го содржи Крушевскиот манифест? Е, како... тоа е тоа. Историјата се повторува, само глумците. Значи, буквално други. Како вака да... И ние сме учесници. Да, и нема потреба јас да читам дополнителни или да гледам видеа за да ми создадат чувство внатрешно, да го читам изворно. Туку, напротив, го чувствувате однатре така. И самиот текст. И сега вие се ежите, затоа што внатре, значи, емоцијата работи, да. А некој ви вика, вие ја немате емоцијата. Mm. Е, како ја немате, кога е таа, таа? Како го оценувате одбележувањето на 11. октомври во година, во година, бидејќи ептен ни е актуелно од вчера? Ау, вчера јас бев во Куманово, ќе ви кажам една работа, бев максимално поразена. Mm. Прилепчанка кога... во Куманово тоа да се забележи и да остане да запишано. Да се забележи. не ми е прв пат да водам, mm. меѓутоа ете вчера бев. Што ме порази? Ме порази пременувањето на еден од стиховите во песната Абре Македонче. Mm-hmm. Вие имате една песна која што е наменски напишана од луѓе кои што ете се вложиле во македонската држава и кои што сакајки да ги пренесат тие емоциите, меѓутоа и пораката до македонците, за да се пријавуваат, за да се активираат во партизанските редови за ослободување на Македонија од фашизмот, од фашистите бугарски, од окупаторите бугарски. Mm-hmm. Вие добивте наместо фашисти, добивте душмани. Во првичниот текст на таа песна стои сегашните душмани, меѓутоа веројатно сегашниве нешто се препознале, па не останало да сегашните душмани. Вториот дел, значи во вториот дел од песната си оди тоа клетите фашисти. Таму не одеше тоа, одеше повторно душмани. Така што вие кога ќе скрнавите нешто што со деценији е светост, зборувам и за песните и авторско право, тоа тука не зборувам, да. Тука не можам. Јас истото го кажувам кога вршам цитати, например, за време на вести, на изјави на кои да е, не можам да го менувам цитатот. Не сме. Затоа што велам, цитирам. И цитирам како што е кажано. Да. Без разлика на моите лични чувства. Не зависно. Меѓутоа, може би во цитат да има, еве и, да речеме, сабизми. Да има некои англинизми. Меѓутоа, цитатот не смеете да го смените, не смеете да го смените авторското дело, не смеете да смените чувството на народот и не можам да ви кажам која негативна енергија се појави таму, меѓу народот. Да. И еве ќе бидам, може би, непријатна за некого. Мене ми годеше тоа. Ми годеше што народот реагираше, што се да, со реакција. Толку беше видно, толку беше чувство, едно дека овој народ реагира, си го сака своето, не сака наметнувања, не сака фризирања, и кога ќе ви нашминка некој песна која што вам ви значи многу, не е пријатно, и реагирате. Професорке, јас ќе ви се заблагодарам за издвоеното време. Јас ви заблагодарам вам. Многу ви благодарам што еве вака дури го продолжив интервјуто непланирано, ви реков половина час, ама излезе малку повеќе. Благодарам. Ви благодарам што ги донесовте и творбите ликовни да ги погледнат гледачите и ми е жал што немавме време, но кажавте вие дека и литературните творби се поприлично долги. Да. Може би, некој. Еве, јас би дал еден совет текстуално да ги објавите, барем дали на фан страницата на ИМИ или може би некаде, чисто да ги има. Посакувам успех и до крајот на годината што имате предвидено дополнително, исто посакувам посетеност. Благодарам. Тоа е само по себе успех. Да, и ќе добиете покана. Благодарам. Па добро, благодарение на поканата што ми ја пратихте, вака и излезе емисијата. Ете така. Благодарам, професорки. Благодарам и вам. Thank you.